Овозможено од Универзитет Скопје. Поддржано од Newborn Clinic, P2P, Земи пари, Минтинс, Халк банка. Само нека проучи нешто конкретно. Добре ми дојдовте. Време е да кажеме нешто конкретно. Јас сум во хотел Лимак, вие сте на Телма, а денешната тема е успех. Односно, како денеска се станува успешен и која е цената која треба да се плати. Ако порано се знаело, треба да завршиш факултет, да станеш доктор, професор, адвокат, за да бидеш стручен и уважен, денеска се чини овој традиционален начин на стекнување успех е малку изменет. Затоа денешните гости ќе треба да го одговорат прашањето. Кога било потешко да се успее денеска или во минатото? Дали успехот е идентично голем и одржлив ако нешто добиеш во наследство или пак за успех се смета само ако се сам си направиш? На оваа тема разговарам со оние кои што успеале во традиционалните професии, но и оние кои што се дел од новите трендовски професии. Имам еден доктор, еден професор, една инфлуенсерка и еден подкастер. Тоа е професор по кривично право. Неговата пасија е фер судење и фер постапки. А ние ќе прашаме, дали успехот е фер игра и дали професорот по право е секогаш во право? Професор Гордан Калајджиев. Тој е гинеколог акушер. За да ја добие таа титула, учел па специализирал вкупно 14 години. Дали неговиот вложен труд може да се стави на исто ниво со успесите на професиите од новите трендови? Ќе ни каже докторот, редовен коментатор на сите негативни појави, што во фелата, што во државата. Ненад Лазаров. Тоа е најекспонираниот интернет лик во изминативе две години. Основоположник на подкастерството во земјава. Јутјубер по професија, фудбалер по мисија, сопруг на Марта, колега на Зоки Фаци, собственик на Мерцедес, има само 26 години и успех за кој не ни сонувал. Стефан Лазаров. Единствена е, уникатна е, оригинална е, поинаква е. Муабетите и се слушани, видеата и се гледани, стиловите и се коментирани, статусите лайкувани, сторињата шерувани. Влијателна е и извонредно успешна во тоа. Мија Костова. Само нека прозвучи нешто конкретно. Привилегирана сум што имам доктор, професор, инфлуенсерка и подкастер, јутјубер. Како и да кажеш? Добре ми дошле. Добре, се препознавте во успешните луѓе? Па мене ми е многу драго што ете сум баш на оваа тема. Одлично. Добро, професоре, ќе се снајдете? И ја би сакал да бидем инфлуенсер и така се замислувам, усвари. Одлично. Може би после оваа емисија можете да тргнете комплетно во тоа. Имаме, еве, двајца стручни. Не, не на тој начин баш, али преку ова што го работам, мислам, дека би сакал да бидам. Нема влијател. Проблем. Дозволи, има лик за инфлуенсер? Па јас сметам дека не само што има лик како инфлуенсер, мислам дека доволно е што е стручен на некоја тема и дека тоа сигурно добро би му одел. Добро. Ненад, имаш ти искуство на Facebook, растураш. Кажи дека сме блокирани. А у принцип кој тоа... е блокиран? Јас си Ненад многу одам. Сериозно? Зошто? Сигурно па, прилично. Па заради тоа што сме си имале некои мислења кои што не се поклопува веројатно. Сериозно? Кој види каква ексклузива ти давам у првите две чекай, минути. Чекај, чекај, стој, чекај нешто. Тука имаме, значи да ми имаме значи професор по кривично право и сега веднаш да одлучиме кој е во право. 3-4 зошто? Не ви одел до тамо јас со. Не, завеше мисијата додека. Јас не можам ни точно да се сетам која па, е искрени, причината. Па искрено ја не можам еве сега колку и да се потрудам и да се притиснам, нема да ми текне што е причината. Знам дека многу време е поминато од тогаш, може би. Епа одблокира ја. 4-5 години, така што да. Само ми текна дека да, а, да. Не ја не се сеќавам, памтам дека беше почеток на ние првите месеци у ковид пандемијата. Е, убаво кажав, 4 години. Сигурно, да. И тука беше нешто поврзано со оние првични мерки активности и нешто што се случуваше. Стварно не без блефирање и мене не ми текно, ама го надминавме таа дамна. Добро, готово. Океј, после тоа, после емисијава да видам... Ке се одблокирам. Ке се одблокирате. Добро. Ајде да го поставам првото прашање. Колку килограми имавте кога се родивте?
Кило и 700. Добро. Ја мислам 3800. Добро. 3850. Леле, не знам точно, ама на 3, на 3. Не знам точно. Да, па не, за сите да, за себе никоја што не. Како може гинеколог, како шир да не знае колкава му е родила, да рече. Го поставив ова прашање, затоа што викаат дека, сега тоа се бабини деветини, дека колку килограми имаш на кога ќе се родиш, од тоа зависи дали ќе ти иде лесно у животот или тешко. Тебе изгледа лесно ти тргнал. Па, јас се сеќам дека ме бањала баба ми во мало легенче со јајце, затоа што сум бил многу мал, нели, со оглед на колку килограми се раѓаат бебињата. Меѓутоа, еве, здрав, жив, пораснав, израснав. Кило и 700, бе. Дека било лесно, уопште не било лесно во животот. Меѓутоа, јас помислам, кога не ти е лесно во животот, може многу повеќе да направиш. Добро, 3800, тешко или лесно? Право ти кажам, не бев сигурен. Така некако ми дојде. Знам дека не сум бил сит на бебе, а нешто премногу крупен не сум бил. Добро. Ми раскажувале главата дека ми била голема, па ми викале чомбе. Добро. И по еден политичар од тоа време. Добро, значи? Среќа не ме викаат така, иначе не прашува колку имаме кила сега. Не прашувам, не, тоа ми беше родилната тежина. Мија? Па јас име доктора може да потврди, мислам дека е една многу убава килажа за бебе, таманска е, иако сме вака познати генетски по многу големи бебиња, Андрија ми е 4400. Добро. Така што сметам дека ни лесно ни тешко, мислам дека да, ајде така да кажам, успехот мене ме наоѓа, па некако со малку повеќе труд можеби не баш лесно, ама може си во права. Може добро. Теоријата ти држи. Така. Дали држи теоријата дека на малите бебиња им е полесно во животот, полесно им иде, или пак од почеток се спремни за борба во животот? За родилна тежина може да и не знам. Во принцип сум слушнал секакви приказни тези и такви приказки повеќе, тоа нели не држат, но она што знаме дека е погрешно она која викаат дека човекот се раѓа како празна табла, тоа не е вистина. Затоа што еве многу често побрзо ги гледаме. Стефан се има родено со YouTube каналот. Па да, не може со тоа, али со некаков талент и ѕвезда за тоа, да. А у принцип бебињата уште кога ќе се родат имаат карактер. Е сега, како тоа ќе го во животот валоризираш и реализираш, малце повеќе на тебе оставено. Тоа исто како генетика, викаме, носиш ген. Да, ама не мора да се експресира, од многу работи други зависи. Добро, статистички, ако ве прашам сега да ми објасните за вашиот успех, како тоа би изгледало низ бројки? Мија? Низ бројки, конкретни бројки, кога зборуваме за Инстаграм? Ти како го перцепираш твојот успех низ бројки? Па, првично кога почнав со Инстаграм, соглед на тоа што не бев некој анонимус, нели нормално бев телевизиско лице некоја, меѓутоа, како сега памтам, во тоа време имав 4-5 илјади следачи, кој што да речеме се многу, ако нели, не си воопшто познат во јавност. Од тие 4-5 илјади следачи, денеска имам околу 67 илјади, од тогаш се поминати па некои 5 години, отприлика. А статистички, ако зборуваме за бројки, можам слободно да кажам дека бројките се на ниво на еден солиден, добар портал во Македонија. А, добро, одлично. Професора, вие статистички викаат дека обично статистиката е во тоа дека треба да имате поуспешни ученици од вас. Тогаш, колку ученици статистички имате поуспешни од вас? Сигурно дека има многу поуспешни. И вие ме прашувате сега за успехот во кариерата. Зашто успеси има, се разбира многу. Ги сметам трите деца моји за успех, тоа е една добра цифра. И внуците? Ги сметам плочите во мојата колекција, кои ми се многу важни за успех. Од аспект на кариера, ние ги вреднуваме при избор-реизбор пишаните трудови, научни и академски. Ја имам околу 200. Меѓутоа, нашето влијание во суштина е многу поголемо низ овие наши, да речем, јавни произнесувања во јавниот живот преку медиумите и слично, што е малку и жално, би рекол. Например, се трудите, пишувате една статија 3-4 месеци и никој не ја читал. И се појавувате на емисија. И ќе ве најдат на телефон нешто, правите кој знае што, ќе ве прашат за некој актуелен политички настан, ќе лупнете нешто прво,
И сите ќе викаат, еј, како им го лупна, како го ти текна. Така што, за жал, вистинскиот труд што го вложуваме, многу малку го вреднуваат. До сега никој не ме сретнал, па да рече, леле, коментарот колко е добар. Не. Али вака на улица ми прави задоволство, гледам дека ме познаваат луѓето. Така, добро. Стефане, твојата статистика каква е? Добра е кај мене, не се жалам. Што вика? Добро оди, а ако зборуваме во бројки веќе над 100.000 се кај мене, меѓутоа... Што над 100.000? Над 100.000 сабскрајбери, следачи. Слепо банка да не се. Да сме здрави, живеме, научија за банка цифрите да не зборувам. Добро е. Поентата моја на ова работење и за она кој што најмногу сум среќен е што се повеќе млади луѓе ми се јавуваат и на Инстаграм, на улица ќе ме застанат и гледаат некаков мотив во мене, затоа што сум ја доста помлад од сите ваши гости денеска, некоја друга генерација, генерација на млади луѓе кои што малку се подразочарани од целиот наш систем. Многу поретко веќе гледаме успешни приказни во јавниот живот и за мене тоа представува поразително затоа што ете, живееме во држава која што сме сепак многу малку, треба се поддржуваме, да се помагаме. И искрено, тоа ме радува највеќе кога ќе ме застане некој дете ќе ми каже: "Брат, алалда ти е, ти го направи тоа, чим ти го направи тоа, можам и јас." Се појави еден дечко сега, нема да го именувам, почнал да снима за YouTube фитнес. И му кажале додека вежба, побинал газдата на теретаната со некој што се надпреварува за бодибилдинг, он е шампион, ти што се глупираш на тоа YouTube. Ти ми пишува: "Како не беше, брат, тебе ти да кажеш да твојот пат е пример дека може." Така да мислам дека и понатаму најголемата мисија моја ќе биде да ги мотивирам луѓето. Одлично. Ненат, тебе статистиката што ти вика? Многу бебиња. Не знам, он ке ти каже колку. В принцип, кај мене е малце специфично и различно, зашо сите што работат медицина бегаат од статистика. Пошо во медицина статистиката обично е на другата страна. Не изборим ли за тоа? Па сега, ја се трудам да имам добри бројки у тој смисол. А овој другиот дел, социјални мрежи, луѓе мои, ја до ден-денес се уште не можам да разберам зашо толку луѓе ми го пратат Фейсбукот. Верувам и предпоставувам дека е тоа заради тоа што у овие вакви неконзистентни времења се двојат луѓе кои имаат став и што си стојат на него и што се убедени у тоа што го кажуваат и гласно особено. Ја сум рекордер во инспекции во Кајмена ординација кога има дојдена. Да. Со такси ми имаат доаѓа на инспектор. Е, па нели зборевме да видиме интересни и да си кажеме со такси буквално. Значи, даваш изјава. За напишан на статус? Даваш, не, и за статус или даваш изјава и ти уште тоа не стигнало да иде у телевизија, тебе ти влагаат инспекции и те тресат те. Тоа беше драматично, тоа време помина. А чекај ти статистика за инспекции сакаш да ми кажеш. Колку си успешен во инспекции? Доста успешен. Доста успешен. Добро. И дај за бебиња да збориме. Така, за бебиња. Јас сум во оваа професија, моја сега што работам како специјалност, релативно млад. Ова ми е веќе втора, трета година. Добро. И 12 години работам во општа пракса претходна и би можеле да зборуваме на повеќе теми од тоа. Бебиња, да, мене ми е многу жал што ова го работам у години кај што има драстичен пат на наталитетот. А, добро. И тоа ќе го зборувам. И евидентно, од лани, јас можам, нели, она што викаме одокативно, а не статистики, да вадиме зашто е стварно драматично. И верувам дека, али ајде да не ја носим емисијава у таква енергија, али стварно би сакал да се јавам. Кажете, колку бебиња до сега имаш родено? Не знам, имам, доста има. Не знам точна бројка, ама имам. Не можеш да знаеш заради тоа значи, што видете. Значи професорот имаше 200 научни труда, поише имаш бебиња. Имам, да. Добро. Неделно тука. Неделно. Пошто имаше 100.000 сабскрајбери, над 100.000, така 60.000. Јас што знам у државава, најмногу ако шер што имаш и што го познавам човекот е над 40.000. Така да за такви бројки у нашата работа се нереални. Јас пак ќе кажам, зато и спомнав доста кратко време у професијава, тоа доста интересна бројка имам направено, на 200 се. Не знам, не, и повеќе, да. Меѓутоа такви бројки се. Нек се множат бебињата, нек се множат бебињата натаму ќе гледам. Ние чекаме. Кучињата натаму ќе гледам. И кучињата натаму ќе гледам. Све да се множи. Добро, каков е патот до успехот кога од ваша гледна точка лесно ли е да се успее или? Мојот пат не беше многу тежок, морам да признам. Јас имав малку среќа во животот. Ете, имаме пример. Ајде, слушаме сите, да видиме. Па едноставно, никогаш не би било многу тешко да совладам материјал, ниту да го анализирам. Бев една недела со професорот Светомир Шкариш, кој што е познат професор, и мене ми бил професор,
во Атина, во некаков институт за уставно право, нешто бла-бла. И јас, како и сега релативно помлад, особено со од аспект на оваа љубов моја кон музиката, од секоја сум собирал плочи. И кај да одам, морам доста време да побарам продавници за плочи на старо и слично. И така, сум поминувал доста време по тоа. И одевме заедно на некакви, на тој службениот дел, до попладне. И од кога ќе завршаме таму, одевме 2 сати во една огромна книжарница во центарот на Атина, каде што имаше цел спрат за филозофија, историја и право. И таму ја успеав да чепкам по книги, беше слободно да може човек да ги чита. И јас поминував едва и сат до сат и пол, и после едва и чекав да одам по плочи и по други работи. А професорот седеше до крај, значи да речеме ако одевме од 6, ја ќе издржам до 7, 7 и пол, а он седеше да речеме до 9 додека работи. И сфатив дека јас сега само разгледував поише, собирав нешто, некоја книга ако е важна, како да најдам како литература, да ја копирам, да ја консултирам. А он успеа да направи 2 тетрадки со белешки од кој знае колку книги прочита таму за тие 2 недели, па едно 5-60, ги прочита на брзина, може би не ги читал страна. И јас си викам, како бе јас сега ќе останам на факултет? Каде што треба да правам? Треба да се убијам од учење. И јас стварно не можев толку. После некој видов дека може и без толку учење. И така што има и кај професорите некој што повише, се трудат некој помалку, така што и успехот е релативна работа. Меѓутоа, на крај ви суди јавноста, највеќе студентите, веројатно. Добро. Ја би се осврнал на прашањето што спомна, како би реагирале на луѓето кои што велат дека вас ви е лесно. Да. Па предпоставам дека човек најмногу критикува кога не знае, кога од страна гледаш, затоа што на секој човек успехот му се гледа само крајниот резултат. Никој не гледа кога седиш дома, се нервираш, трпиш се и се што, паѓаш, се качуваш 100 пати, ти се десиле милион незгодни ситуации. И предпоставам кога ќе покажеш поради тоа што се чувствуваш дали горд, среќен на тоа, не дека ти го споделуваш за да бодеш во очи на некого, туку едноставно си горд на себе. Јас не гледам ништо лошо ако човек сподели успех, напротив, сметам дека така мотивираш. И сега кога на некој тоа ќе го види, погото што не сака да се труди повеќе за себе, предпоставам дека тогаш го иритира тугиот успех так. И кажува: „Ај, на овој му е лесно.“ Така да мислам дека секој човек треба да се труди сам на себе, секоја професија, една од најдолна професија до најгорна професија, секој си има свој потешкоти и мислам дека луѓето што се успешни, кои што веруваат во себе, никогаш нема да осудат друг. Напротив, ќе пробаат да му помогнат или да му дадат некој совет за тој да биде посреќен. Добро, тоа што рече кога објавуваш за успехот, не ти е никогаш шубе да не те фатат уроци? Ама мене ме фаќа туроци цело време. Види, еве сега објавив дека купив нова кола. Мислам јас, окей, сум ја купил таа нова кола, меѓутоа јас не го објавам тоа за да покажам, е, видете колку сум јас јак. Едноставно сакам да го направам тоа. И каков свет или каков систем на функционирање би било ако се срамам од тоа што сум го направил. Ниту сум крадел, ниту сум правил нелегални работи. Среќен сум. Сум го заработил тоа со свој труд. Ама не ти е шубе ич? Малко му е тврдо. Не ми е шубе. Малко ти е 100%. Најскоро ви кажам, што може да ми направи човек кога си чист? Не, ништо не може да ти направи, ама така како една лоша мисла, едно постојано... Па добре, ја се преселивме со Марта и земав гаража. За да не живееме, да не астрам, да не паркирам. Ако збориме за такво шубе, ајде. Гаража за да не му е шубе. Такво шубе, да, окей. Сакам да ти пишам на видеото, биваше со регистрација да го сликаш? Не, како можеш така? Ама добро. Абе да сме здрави, живи, има каско. Ајде, да, зубава. А, има каско, слушаш. Ајде, нека. Ке сега да откриеме уште една ексклузива. Ненад Лазаров, Стефан Лазаров. И јас прв па слушнав. Што ви е Кире Лазаров? Мене меѓу омилените спортисти. Добро, тебе што? И тебе. А вие двајца што сте? Ние сме фамилија, први братучеди сме со Стефан, да.
Значи први брат се знаело јавноста, има никогаш не се знае. Неговиот татко и татко ми се браќа. Немаше да ги викнеш. Немаше да ги викнам никако или ќе викнев некој не е со врски да знае. Да ја викнем или нешто такво. Добро, ама задоволни сте, успешни сте и овој третиот шо ви е Кирил Лазаров и тоа е успешно. Презимајте се Лазаров за да бидете успешни. А така. И таман сеа вадат нови пасоши све некако ги накрцаат Лазаров. Презимето Марта го зема твоето, така? Марта го зема Лазаров. Али ми ќе да го смени на Инстаграм. Лазарова, добро. По, да. Ако има уште една успешна, теа и децава која ќе бидам полека, готов. Полека заедно почнем да работим. Стварно? Да. Како заедно? Па, заеднички бизнес, фамилијарен бизнес. Сега таа монтира позади на подкастот, ми стиска, ми прави. Така. Јас и таа уже имам уште неколку луѓе, меѓутоа, знаеш како е реков? Зошто да не го правиме тоа заедно? Ја мислам дека можеш поише да се разбереш. Да, пријавена си е на... Пријавена си е, придонеси си течат. 10 години да го направим истото. Како? Да излезе од јавно здравство и ние заедно да работиме, ама не можам да се убедам, еве, ќе искористам приликава сега за јавен притисок да ја направиме. Добро, дек се решиш. Јавен притисок. Добро, имаш, значи, првиот услов го имаш оси Лазаров. Окей, имам предизвици. Слушајте. Професоре, вие од што повеќе ќе го сметате за неуспех? Да престанат да ве сакаат студентите или да престанат да ве ценат колегите? Па би сакал колегите да ме ценат, бидејќи тоа ми би било сепак поважно, колку и да ова другото е посимпатично. Студентите, за жал, имаат релативно се уште малку знаење, кога додека се на факултет, малку животно искуство и често пати се одушевуваат на, да не речем, на глупости. Јас гледам, дошло до мене, раскажуваат од часови и што има станало во сеќавање, некои будалаштини со кои што јас сум сакал да ги разбудам. Так. Да речем, значи, глупа вие ситуација. Сепак сте да ве ценат колегите, студентите што сакаат нека мисла за вас. Па сега не баш така. Како посрочиш, еве, да така кратко да, и јасно. Студенти да ве сакаат, а колегите ве мразат ако почнете да им попуштате. Јас како влегувам повеќе во години, да речам се старам, така сум се поблаг со студентите, а и они се помалку знаат, нашиот систем многу пропаѓа, тоа е познато откако се отворија безброј факултети, у суштина веќе запишуваме полоши ученици и помалку учат. Степенот на знаење не е ни половина од тоа јас кога сум учел и сега ние онака не сме многу строги, пошто и тие што ги имаме ќе избегаат по приватниве. Едноставно тоа постојано не се случува. И некако ги пуштаме условно речено полесно, меѓутоа цело време едно од моите главни тези е да ги убедам дека не учат ни за оценка, дека не учат ни за мене, него учат за себе. Да научат себе бидејќи навистина е невозможно да замислите дека тоа треба да го работите нешто што го студирате како професија, некој си X години, да не речем, ајде 40, некој може да смени професија, и да не го знаете тоа што го работите. Тоа навистина е било многу тешко и многу незгодно. Дури обичните комши, дома, родители, ако не знаете, ќе ве прашаат, секој си има по некој проблем. Нон-стоп луѓе прашуваат, вака имам еден проблем правен, друг проблем правен, кој од брак, кој од наследство, кој од работни односи и слично. А, така не знаете... прашуваат гратис да им дадете совети? За право. Да, ама тоа го очекуваат од сите пи од студентите. И јас за тоа викам, знаете, срамота е ке ве праша комшијата, што да правам со ова прашање, вие ке се избрукате. Мојот, како беше мојот син на право прва година е, значи правник може оваа медијава да ми ја врати што е ваквото. Така нели обично, добро. А јутуберов што може да направи? Да го праша бабата. Ништо што може. Бабата што може да го праша? Бабата? Бабата. Па, бабите не знаат многу да прашат, овие сега маце во не толку повозрастни, веќе прашуваат што е subscribe. А, што е subscribe? И втора најбитна работа, како да станам мембер за да го гледам Васко Евтов. А, така ли е? Така да, тука некаде се движат. Да добиеш кафе? Не, види, ние знаеме да помогнеме многу со технологија. А, значи, така. Во моментов, еве, екипа ова твоја што стрима, има нови програми кои што луѓе кои што работат по телевизија не знаат да ги работат зашто се нови програми. Така да нашава работа не е толку провидна само јутубер и се смееме на камера, ги забавуваме луѓево, ние сме такви, има една позадина која што луѓево не ја гледаат. Пак, муабетот со успехот. Така, добро. За тебе, што ќе биде поголем неуспех? Да ги изневериш очекувањата на сопругата или да ги изневериш очекувањата на публиката? Ле, ке бута па жена.
Кажи си, ќе се смирите до вечер. Много дискутабилно прашање, не знам. Кога би ги разочарал очекувањата на сопругата, предпоставам дека и на фановите, затоа што поише сакаат од мене. Така да, мислам дека на фановите, затоа што кога ќе дознат дека сопругата е срекна, а причината била таа, ќе ми простат. Види, види што си каза. Се извади. Дај салфетки. Дај салфетки, ја да избришеме. Ама ете таза жена, тоа ти е тоа, ќе го викнам за 5 години и 10. Зашто јас сум искрен? И ќе видиме дали за 5 години ќе сака да работат заедно. Ета, обично сите викаат тоа не е најдобра идеја. Сите ми го кажуваат и моментално тоа, меѓутоа кога почнавме да работиме, ние оди се пута 3. Кога ќе се достигне некаков одреден врв во успехот, односно кога веќе е птен, ќе стане успешни, се случува еден свич, па се забегува во криминал. Тоа се случува заради постигнувањето на голем успех, па ондак немам што друго, па дај, или во суштина тоа си го носи човекот во себе. Стефане. По предпоставам дека кога доаѓаш на позиција, некои работи се подостапни. Живееш со некој комплекс од детството, да дојдеш во ситуација ти да бидеш битниот. Многу од тие што се бават со политика живеат со гнев, затоа што некој им наштетил, па кога ќе дојдат на власт ќе треба да вратат. И предпоставам за жал дека стана нормално кога ќе дојдеш во ситуација да можеш да земеш, да земеш. И мислам дека во нивната глава не станува збор дека е криминал. Аха. Така е моја мисла. Што викаше Љупчо Ѓоргиевски, привилегии. Привилегии. Ето така. Значи кога дојде момент да земеш тендер, тој тендер нели распишан, кога би било легално све, би си земал тој што е најдобар. Тука зима фирма која што нели е, тоа не е криминал за нивната глава. Привилегија. Привилегија. Добро. Па мислам дека во природата на човекот е од време на време да губи перцепција за што е тоа доволно и колку ми е доволно, затоа што кога почнуваш со било што, доволните се 1000 евра, 1200, со 1500 топ би ми било. Ама кога правиш 3, 4, тогаш чергичката ти се пушта малку повеќе, па тогаш 5 ти се тогаш доволно. И така оди тоа веројатно. И кога се во прашање и големи милионски суми предпоставувам, и луѓето веројатно губат перцепција за што ми е доволно и колку ми е доволно, па верувам дека од таму тргнува тоа, дека може би некој успех може да премине во криминал, заради тоа што луѓето се алчни, особено кога достигнуваат некои такви висини со големи суми, ајде така да кажам. Имале вие двајца нешто понуда, нешто нелегално да сработите, да добиете нешто? Нелегално? Не. Имал Стефан. Нелегално, не. Не се тоа нелегални, туку предпоставам дека кога си во ситуација, ќе ти се јави некој дали сакаш да го изрекламираш ова. Не се тоа нелегални. Не е тоа нелегално. Нелегално, вака, може би погрешно го постави прашањето. Значи тоа што ти ќе го сработиш ќе биде легално, нели? Фактички ти зимаш да реклама, меѓутоа некој таму да се занимава со нешто нечесно, па ти да станеш. Не. Не, а? Не. Фала му на Господ, ниту јас, ниту ми јаме ни уредници, ни директори, никој да ни се јави. Палиме телефонот и сами свој медиум сме. Добро. Така да. Сум имала да речеме притисок за тргнување пост, што не е И тогаш како реагираш? Па во принцип реагирам многу бурно и многу тешко. Па многу тешко тргам пост, иако ми се има случајно. Види, нашата најголема предност, според мене, е што се уште многу не подценуваат како инфлуенсери. И тоа е супер. Мислам, луѓето, тие кои што се битните, сметат дека ние сме само дебили кои што се бават на социјалните мрежи. Многу е смешно тоа дека на ова ќе се надоврзам. Да, ние сме... А ги гледаат деца, не битни се. Да, како викаат, смешан е инфлуенсерот додека не ти си изгуби кучето или не ти треба донација. После плачаш, објави, молим. Ние се глупираме што? Ако, да, добро, ќе се поглупираме до Господ. Здравје да ни даја. Професоре, вие како гледате на новите професии, вака инфлуенсер, јутјубер, подкастер? Како гледате? Пошто правно тие како се регулирани? Па тоа искрено не ми е некоја област да знам кои се проблемите врзани со правните, да речам, реперкусии и со забрзлами. Меѓутоа за мене е тоа едно ново општество. Јас скоро дури сум нов и на Фейсбук. Долго време мислев дека тоа не е за озбилни луѓе. Се е професори на Фейсбук и поставам слики тратмат. Па после па исто трпев и некои влијанија, например, од сестра ми. Ја сакав да покажувам, мислам дека е интересно,
да покажам интересни јадења. Докој што сум дошол. Тоа е више Инстаграм. Тука се се збунила. Јавете и се на мија. Тоа со јадењата е Инстаграм. Добро. Ми беше многу, ми беше претерано да отворам се допрови Инстаграм. Меѓутоа, ме искара сестра ми, вика, не е окей да постираш јадење така толку чести по ресторани, кога луѓето немаат што да јадат. Да. И ке те замразат и ке мислат се правиш сега јак фраер, голема работа си јадел негде месо. Мојата идеја никогаш не била тоа. Јас како гурман сум се израдувал како вау, како изгледа порцијава. И често пати знам да ја сликам. И пеме го мовето од мојот школа. И порано ја ставав на стори. Некој жива со храна, некој жива со нешто друго. Така, луѓето немаат коли да возат и кола постират. Не само со коли, може некој да каже, луѓето немаат пари фризура да си направат. Мија фризура направила на емисија, не е срам. Ненат, ти што постираш како гинеколог на Фейсбук? Што би требало од слики да постираш? Многу малку смеам да постирам, во принцип. Шала на страна. Знам кај асоцира сега нели муаветот, ама не постираме исклучиво до сега она што сум правил бебиња, па што стварно уживам во тоа што го работам. Нели и секоја што мора да е со согласност од фамилија, од родители да не дискутираме. Овај не знам, прашањето во суштина беше дали публицитетот треба да е врзан со дали колку си попопуларен, да речеме, колку сметаа дека си поуспешен? Ја баш не сум референтен за тоа да зборам, бидејќи сум у бранша во која што не е битна. Публицитетот е небитен, но принцип треба да имаш резултати на крај. Живи и здрави мајки, деца, жени здрави, нели? Други параметри се она што у нашата професија е успех тотално ирелевантно. Ама ти дури ја нешто, само да се надоврзам на конкретно на твојата професија. Сметам дека дури и во таа професија понекогаш многу помага тоа да те знаат во јавност. Тоа сакам да кажам. Заради тоа што уште пред времето на Инстаграм и на Фейсбук, сведоци сме дека еден Угриновски, кој што е врвен неврохирург, беше постојано на телевизија. На телевизија. Значи, да. Од, не знам, ток-шоу емисии до се појавуваше човекот постојано. Така. И некако кога ќе кажеш Угриновски, се знаеше за кој доктор се зборува. И се гради некаква доверба. Малку луѓе сакаат да зборуваат. Доста често ме викале по телевизија. Јас сум првпат во оваква емисија, од овој формат каде што за себе треба да збор. Многу малку колеги сакаат воопшто да се појавуваат на телевизија. Уште па не знам, едноставно и јас се соочив со тоа да речеме во еден период се повлеков целосно, можеби година дена. Викам ајде да не испадне сега да се тицит на телевизија, кога нема друга држава, за да на крај се сведеме да ми сеават после година дена исти новинари да ми речат човече дај дојди, као никој не сака да разговара. Зошто? Заради тоа што на пример еве ја ова што го работам и за она што се залагам у принцип е малце шкаклива тема у аспект, не сакаат од комфорот да се излагаат луѓето, не сакаат да прават непријатели, не сакаат луѓето да имаат различно мислење од мнозинството. А, така ли? И, добро. А како те перцепираат колегите со тоа што толку многу си активен видите, на Facebook? Моите колеги се дали најголемите ти лицемерие у медицината. Се, и сега, ние сите се сакаме највише на свету, принцип. Седо дека си на масата во моментот кога не си на масата, тогаш е вистината. Меѓутоа затоа пак кажувам професионално постојат алатки и начини како се валоризира и вреднува трудот на еден човек, колку вреди тој. У мојата професија се валоризира на конгреси и странство. Стефан, колку пријатели искрени имаш? Една рака? Искрени? Па да. Па, можеби еден. Еден? Еден? Да. Уф, колку искрени пријатели имате? Искрени пријатели? Да. Па, десетина. Десетина. Мија, ти? Три. Три? Четири-пет. Уф, добро. Окей, ајде повето. Предпоставам дека е пошто сум најмлад, сум у таа фаза на моите другари кои што не успеале, се бараат се уште, се многу љубоморни, случаш муабети од секоја страна. Кога ќе бидеш малку повозрасен, веќе и самите луѓе се реализирани и веќе немаат такво чувство на љубомора. Јас сега ете, сум купил можеби поскапа кола од другарите, па наместо да се радуваат, што би било нормално да, и да се мотивираат, сега, е, овој до вчера немаше денар да леп да купи, сега ќе се со колата. И затоа можеби сум сведен на еден или... Да, оваа година можеби малку касно и јас го научив истото дека, нели како викаат пријателите, во лошото, не пријателите и во доброто. Да, во доброто. Се гледа. Многу повеќе во доброто, мислам, дека пријателите се гледаат. Да, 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 да. Добро. Твоето вика, тајната на успехот е волјата да обстоиш без да се стремиш кон некоја награда.
Добро, сега го разбира. Ајде. Па, Демек, така да се тираш така подкаст не. За така. Види, секој од нас работи за награда. Значи, тоа може сега да глумиме тука скромни. Абсолютно. Сите работиме за пари. Меѓутоа, ако работиш само за таа награда, немој да работиш. Затоа што патот, прогресот, кога ќе се видам на првиот подкаст пред година дена и што ми се случи, и кога ќе се видам сега на последните неколку подкасти, јас сум си горд на себе, поминале 11 месеци, што за една професија не е многу. Така да, мене повеќе ме радува просперитетот, односно прогресот, отколку колку повеќе сега заработувам. Парите доаѓаат напредокот. Што повеќе те радува? Кога ќе имаш повеќе парички или повеќе сабскрајбери? Уф, тешко. Дај ми повеќе пари во секој случај. Добро. Меѓутоа, тука би требало трета опција да ставиш, дали ме радува повеќе прогресот или парите? И? Прогресот во секој случај, затоа што сам со повеќе прогрес, ама не, сабскрајбери е само. Кој ти рече прв да се откажеш од подкастот кога ти се случи или тоа што ти се случи? Кој беше прв што ти рече Стефане, откажи се? Еј, многу беа. Е првиот. Не. Од дома кажи кој ти рече? Од дома никој. Никој? Добро. Никој, мислам, не, блиските никој не ми кажа се откажам. На повеќето им беше можеби незгодно во тој момент да ми кажат било што, затоа што не ме убава на човек во тие неколку дена. Меѓутоа јавноста беше поголемиот дел од јавноста беше да се откажам. Да напротив мене тоа види. И наетот. Значи не успехот... и наетот, кога знаеш дека нешто не си погрешил и веруваш и ден денеска верувам во тоа. Едноставно нема што да ме натера да верувам во тоа што го зборат луѓето. Ако сум сам свесен дека сум утнал некаде, сериозно дека сум утнал некаде, тогаш сам ќе си ја затворам камерата и нема повеќе да ме видите никогаш. Добро, значи наетот е исто така многу битен во успехот, нели? Апсолутно. Па да, апсолутно. Да. И на човек ме вика. И на човек те вика, да? Добро. Јас секогаш викам, имам една реченица што со која што ме врзуваат на Инстаграм, а тоа е не може да немаш. Не може ке да најдам начин, да, мора да може. Па, од ваму или од таму мора да може. Колку сакаш сам. Што викаат докторе? Буткај не може да не може, мора да излезе. Мора да може, ќе оди одгоре. Ако не ќе одгоре. Ако не ќе сечеме. Добро, одиме кратко на реклами и се враќаме. Само нека прозвучи нешто конкретно. Само нека прозвучи нешто конкретно. И еве се вративме. Значи имаме уште малку кратко за да позборуваме. Ви дадов подароци затоа што одлични соговорници бевте до сега. Дали ќе си ги однесете дома подароците, зависи од последниот сет на прашања. Значи имате таму кенди, витамини, минерали. Моите да. Сепак, да, и овдека има. А, имаме и крема. Да. Повели, Стефан, ова е за тебе. За барнирките им се израдува. А, барнирките им се израдува за сонце се. Да. Да, ете ти ги. Витамини, фала ти, Снеже. Имате барнер на очари. Професоре, вие имате, мислам, дека се за вид, односно за заштита од екранско светло. Ја обично секогаш добивам овакво виски и мерси. Секогаш, тоа е мерси. Или ги дава на магистерски. Магистерска ги дава. Тоа не е поклон. Тоа е поклон. И тоа да го ставите на Фейсбук. Може, нема да ве кара сестра. Така што ова е за мене новина. Да. Значи, барнер на очарите реков ги имате, шампањот и чоколадцето, веќе го кажавме, и овдека имаме една чашка од нашите пријатели Минтинс. Еве вака, повели Стефан, и ајде да продолжам. Ти благодарам. Може? Ајде. Значи, следното прашање, односно се предизвици да видам колку си се допаднавте меѓу себе, не е измиена ли чашата? Кармин има на мојот. Кармин има, таа некој ја користел. Не знам. Ништо ви наметнуваат. Нешто наметнуваат. Јуди, после дома докажи ти. Да не види че не после како. Видите дека не е Кармин од студентка. Таа е најуспешната часа, ако се паднала. Добро. Ке се ја чувам вака. Да. Тоа од водителката. Ајде, значи вака, предизвици. Ненат, кого ќе одбереш ти да те одбрани на Фейсбук? Професорот или Мија? Мија, Мија. Мислам, ништо лично професоре, ама она е професор за тоа. Значи, Мија се врти. Гледаш како е тркалото на живот. Добро, а вие, професоре, со кого ќе одберете да се закачите ако морате?
Со Мија или со Стефан? Со Стефан. Со Стефан, а? Да. Што треба да значи ова се? Плашите од Мија или гледате тука конкуренција? По-кроток ми сега. По-кроток, не сте биле кај него во подкаст да видите. Ке пробам и тоа, ако ме покани, ке одам. Обезно да го поканиш. Значи, таму после ке зборуваме дали кој ќе ме брани. Добро. Мија, ајде. Тебе кој ќе те брани од овие тројцава? Па се бил само Лазаров. Само Лазаров може. Значи го пати сме се бранили. Овој Лазаров лево, Лазаров лево, да не. За тебе прашањето е ваква, на кого ќе му ја оставиш твојата платформа да речеме повеќе нема да работиш, на Тијана или на синот, на Андрија? Тешко стварно. На синот сепак. Така? Да, али со поддршка на Дијана. Ето, готово. Тука е техничкиот дел многу битен. А, Лазаро, фај се ти да одбереш нешто. Стајте тапани во монтаж. Бирај. Нејќам. Марта, ти вика. Стефане, подкастот или јас? Оу, оу, да си одиме. Без двумење, Марта. Подкастот ќе го уништиш. Апсолутно. Ќе направиме друго нешто. Професоре, да го прашам ли за 5 години што ќе каже? Или да му го уважам овој одговор? За 5 нема, мислам дека бракот трае едно десетина. После поминува во другарство. Така ли? За 10 години ќе те прашам. Јас се надевам дека нема да дојме до таа фаза. Добро, окей. Професорот во право, дали секогаш е во право? Уште само тоа да прашам и да одиме на заклучокот. Дали сум јас секогаш во право? Дали професор по право секогаш е во право? Не, не, ок, у правото никој не е у право, има секојаш многу варијанти. Затоа имам ти криво правото. Добро. Ајде за клучокот, значи, дали некој се смета за успешен, односно може да се смета за успешен, доколку е совршено успешен во професијата, меѓутоа му фали оној дел хуманиот, односно човечност. Значи, со статистички бројки, никаква грешка во професија, се си е по книга, меѓутоа, дали може да се смета за успешен? Ајде, Ненат, со тебе ќе го затвориме кругот. Ако конкретизираме и кажаме конкретно, еве, гинеколог, да, може да биде успешен. Пре би го преформулирал во тоа дали и колку е прифатлива штетата за тоа и колку чини. Пошто во нашава бранша, професорот два пати, ја имам колеги по 4 пати што се разведени. Гинеколози? Не, и гинеколози, и хирурзите се, генерално и да ги поздравам и ортопеди, они се номер уно, мислам дека. Да. Мислам дека за да станеш ортопед, мора еднаш да се разведеш во рол, дели се шаливе. И треба тука да вредноста дали е и што работиш у крај, дали вредела жртвата на семејството. Мене најмногу ми е, најболна точка ми е таа, што за сметка на тоа што го работам, кратам од фамилија. Добро. Тоа... Така, Мија? Па, конкретно, искрено, вака низ искуство во што го имам, познавам многу успешни луѓе кои што немаат човечност, ниту хуманост. Едноставно се прилично себични, си го гледаат својот пат и не сметам дека под дефолт да си успешен, си и човечен. Стварно не мислам дека е тоа така во пракса. Ако го би зборувала од прво лице, сметам дека нема цена која што може да ми ја купи човечноста, односно да ја изгубам човечноста, ајде така да кажам. Јас се покрето што не го кажувам тоа јавно, многу често во позадина знам да бидам и хумана и човечна и мене тоа ми е некако како мирна душа, како ми доаѓа добро од како ќе сработам нешто да можам да и на некој друг да му помогна. Професоре, да ве оставиме за крај или Стефан да го оставиме за крај? Ајде, јас као помлад нека да наврши професор. Па јас мислам дека успех со човечност не оди заедно, меѓутоа се слагам со Мија, буквално се што каже е така, има многу луѓе што се успешни, а не се човечни, меѓутоа не верувам дека си исполнет и среќен кога не помагаш на другите или кога не ја споделуваш среќата и успехот. Која е поентата да имам пари и успех ако немам семејство, ако немам блиски пријатели и ако денеска денес семафор барем 100 денари не му дадам на некој кој што знам дека тие 100 денари ќе му го смена денот. Мислам дека успешна емисија или помината година и заработени 100% повеќе пари не не прават посреќно тоа да видиме некој близок наш среќен поради тоа што сме му дали рака во одредена ситуација. Па и да не е близок.
и да не. Да, да, многу луѓе немаат осетено како е да му помогнеш на некого. А, да. Тоа е така. Мислам дека тоа е гейм чејнџер, да, да осетиш како е, како е тоа чувство како ќе му помогнеш на некого. Добро, професора. Сега малку ги избешуваме на крај работите. Почнаме со успехот, на крај ги израмнивме честноста и среќата. Среќата е веројатно за секој човек најважна, среќата на неговите блиски, па и на сите други ако може, така што успехот не мора да ви носи среќа, ви носи главно задоволство. Човечноста е исто преценета по мене. Мене долги години кога бев помлад и дете, ме обтоварува со тоа дека морам да бидам најдобар и со сите многу добар. Сум било до ние што никогаш не седнува во автобус. Кога сум одел на надпревар, сум мислил дека мора да им плескам на тие што дават приредби, фудбалери што и да се. После сватив дека тоа е малку преценето и дека е доволно човек да е коректен. Мислам дека коректноста е доволна и дека премногу ако очекувате и давате се од себе во смисла на човечност према другите, мислам дека тоа баш многу и не се враќа, па може да ве наведе на разноразни разочарувања. Депресијата е моментално, мислам, болест број еден на модерното општество. Прашање е зашто многу успешни луѓе се депресивни. Ето тоа е веќе за друга цела друга емисија, за друга емисија. Дај ми нешто да убавото, да кажем, убаво е да си успешен. Тоа е така. Убаво е чувството да си успешен. Меѓутоа да си ја знаеш границата за да не забегаш ниту во депресија, ниту во криминал, ниту во нешто сосема друго. Снеже, убаво е да си успешна. Не кажа дека не се фали. Добро. На крајот има еден експеримент кој што јас сакам и ние да го пробаме тука. Ќе ве замолам да вперите прст во себе. Тоа е еден експеримент. Ајде да го впериме прстот во себе. Добро, добро, добро. Тоа е моментот. Зошто го вперуваме прстот велат во душата, односно во срцето, затоа што никој не впери од вас во главата, затоа што од срцето ни потекнува она кое што ние работиме и за што работиме и од тука ни потекнува успехот. Да, впереше во глава, тоа значи дека со глава работиш, ама не со срцето. Значи го поминав тестот. Го поминавме сите тестот. Добра. Поминате тестот, професоре? Помина. Што оцен како ни ставите на крајот? 10 ки може? 9. 9. Сегогаш може по да може по добро, да. И да кукиш се што достигна врв. Си одам. Благодарам многу. Ви благодарам што бевте мои гости. Се гледаме и понатаму и во следни емисии и секако за 10 години да видиме до каде сме стигнале со успесите. Може така? Yes. И на крајот ве поздравувам и вас. Ви благодарам што и денеска бевте со нас заедно. А ако не пропуштивте, во тој случај можете да не гледате на YouTube, на Facebook, на Instagram, на TikTok. А ги поздравувам и нашите драги пријатели. Ако планирате да запишете до дипломски или постдипломски студии, тука ви е Факултетот за туризам Скопје. Ако се соочувате со проблем да добиете бебе, тука ви се Newborn Clinic. Ако ви треба дополнителна заработка, проверете ги P2P, проверете ги Земи пари, одберете ја Халк банка за ваша банка и не заборавајте да се осигурате со Минтинс осигурување. Се гледаме следната недела. Поздрав!